За съжаление не се случи. Искам да ви благодаря и като докладчик за Армения разбрах, че Македония се опитва да помогне и в този процес между Алиев и Пашинян в Охрид. Благодаря ви. Okay, thank you colleagues for all your good contributions and questions. Minister, I will now give you the floor for exactly maximum 10 minutes and then we conclude this point. Thank you. Since last year when the negotiating framework was adopted, Macedonian language has been introduced into the official circulation of the EU. I will continue with my response in Macedonian. Първо, дозволете да ви се заблагодарам за днешното присутство овде, за континуираната поддршка што ја давате, меѓутоа и овие денешни обраќања кои што има силна порака на поддршка, кои што ни даваат сила и на нас во овие критични моменти во кои што се наоѓа државата и регионот по однос на евроинтеграцијскиот пат. Република Северна Македонија е комплексна држава по однос на внатрешната композиција. Етничка, религиска, културна. Може би една од најразноликите држави во овој дел од светот по однос на внатрешниот состав. Многу луѓе по распаѓањето на Југославија мислеа дека државата нема да има сила да издржи во една таква внатрешна разноликост, во едно такво тешко соседство во кое што се наоѓа, во еден таков тежок регион во кој што има една предрасуда дека мултиетничките држави не можат да преживуваат. Република Северна Македонија стана пример дека може и во еден таков регион каде што е, како што е Балканот, каде се уште постојат предрасуди дека државите не може да бидат и мултиетнички, и функционални, и демократи, покажа дека може да изгради еден таков систем на функционална мултиетнична демократија, која што еве служи како пример не само за регионот, туку и како председавач на ОПСЕ, каде и да одам, спомна господинот Ковачев, дали во Азербејджан или Арменија или Грузија или други региони на ОПСЕ, секогаш кога го кажувам примерот на нашата мултиетнична демократија, сите бараат да знаат повеќе, бидејќи тоа навистина не се постигнува лесно во оваа време. Ке ви дадам еден пример. Јас сум министер за надворешни работи и не доаѓам од втората по големина етничка заедница. И тоа само по себе е рефлексија на тоа што го создадовме ние преку рамковниот договор, преку нашата култура за диалог, преку нашата култура за компромиси, пред се водејќи се по мотото дека разликата помеѓу државници и политичари е дека државниците размислуваат за идните генерации, политичарите за идните избори. Ние таково мото имавме пред себе секојаш кога донесовме тешки одлуки. Дали 2001 со рамковниот договор, дали 2018 со преспанскиот или 2017 со договорот за добро соседство со Бугарија. Се разбира дека има предизвици, дека има тоа што јас го нарекувам афтершокови од такви големи компромиси. Но многу е важно во добра волја да се продолжи, да се работи, да се надминат тие последици и тие разлики. Кажав и во моето обраќање, и договорот со Бугарија, и договорот со Грција, и Охридскиот рамковен договор се трите столба на евроатлантска Северна Македонија. И јас се гледам себе си баш како чувар на трите договора. Меѓутоа, ни треба поддршка, ни треба амбиент, не ни требаат политичари кои што и кај нас во Република Северна Македонија, па и во нашето соседство, кои што на сметка на дневната политика ќе ги провоцираат или ќе ги искористат овие столбови на евроатлантска Северна Македонија. За жал, таква работа и гледавме до сега.
политичари кои што континуирано провоцира, ја провоцира јавноста, додека се уште беше травматизирана, додека се уште беше под емоции раздразлива, за да извлечат некој политички поем повеќе. Еве јас уште еднаш пружам рака дека во Северна Македонија имаме цел да изградиме перфектно општество како однос на државата кон сите заедници, независно колку се тие бројчано. И бугарската заедница, која што на последниот попис покажа дека се 3500. Апсолутно, големината нема да ни биде разлика за односот на државата кон заедниците. Но ни треба заеднички да изградиме такво општество во амбиент во кој што државата нема да биде провоцирана, во кој што нема да има политичари кои што ќе дојдат во Скопје и ќе кажат македонците ќе го негираат идентитетот, ќе го негираат јазикот. Бидејќи тогаш се создава една таква атмосфера во која што потоа не можете да продолжите на патот кој што сте го зацртале. Но останувам и уште еднаш ја праќам пораката во име на владата, во име на државата, дека секој граѓанин, секоја заедница ќе има ист третман во ова наше функционално мултиетнично општество. Јас сум сам дел од заедница која што поминала низ процес на интегрирање. Ги сретнав од бугарската заедница во мојата канцеларија за да им ги окажам моето искуство. Не може да се интегрира една заедница провоцирајќи ја другата заедница. Туку напротив, почитувајќи ја, објаснувајќи ги се разбира своите барања и своите намери да се интегрира, но никако создавајќи амбиент во кој што останатите ќе се чувствуваат навредени или загрозени. И затоа е важно сите да работиме во постигнување кон оваа цела, тоа е сите заедници да се интегрираат и да имаат ист третман. Уставните измени на кои што работиме ќе овозможат, се разбира, и формално можно за едно такво интегрирање. Е, се разбира, во една атмосфера во кој што граѓаните чувствуваат дека се уште раните од предходните уставни измени не се зараснати, атмосфера во која што чувствува дека Европската Унија станува подвижна цел, дека како правиме еден компромис, се појавува ново барање за компромис, создава фрустрации. Но, мислам дека, еве денеска, во 10:30, почнува првата средба на Комисијата за уставни измени и со тоа почнува јавната дебата за уставните измени, ќе се обидеме да стигнеме до секој граѓанин и да објасниме дека овој процес е важен и за интегрирањето на заедниците, меѓутоа и за продолжување на патот кон Европската Унија, но тоа нема да можеме да го направиме сами. Затоа ќе ни треба подршка. Подршка од вас во смисла на вбризгување кредибилитет во процесот. Луѓето почнуваат да не веруваат веќе дека има сериозна намера овој процес да заврши успешно. И тоа додава на фрустрациите. Луѓето не веруваат дека во Бугарија има искрени намери да се интегрира бугарското општество, туку мислат дека тоа е индиректно се обидува да се негира македонскиот народ. Мора тоа јавно да им се каже на луѓето, за да се расчистат тие дилеми. Има овој процес е кредибилен, дека ќе има членство, дека до членството граѓаните ќе ги почувствуваат бенефитите од Европската Унија, од реформите, од финансиската подршка. Спомнавте вие 1.300.000.000 средства кои што се дадени на Република Северна Македонија. И во една таква атмосфера во која што кредибилитетот ќе биде јасно потврден, чесните намери на Бугарија ќе бидат јасно комуницирани, во кое што оваа прашање нема да се злоупотреби во дневно политичките агенди на политичките партии и во Република Северна Македонија. За жал, во моментот имаме политички структури кои што ги напаѓаат основните столбови на оваа држава. Меѓуетничките односи, рамковниот договор, договорот од Преспа и договорот со Бугарија. И за жал, тоа се сериозни политички партии во Република Северна Македонија и затоа ќе треба да го прекинеме овој вициозен круг во кој што сме влезени и да дадеме пораки како државници дека нас не е важно како ќе бидат идните генерации, а не какви ќе бидат идните избори.
Благодарам на вниманието. Thank you. Благодарам. Dear Minister, Mr.